Патувај и откривај. Општина Крушево е прва општина во нашата земја која го доби грант кој е од Европска Унија преку проектната единица на ЛРЦП во Скопје за раст и развој на туризмот во нашето Крушево. Започнавме со имплементација на проект комплетна реконструкција на спортската сала на Гумења, која беше во очајна состојба и, знаејќи ја постоечката состојба, голем број на домашни и меѓународни натпревари се одложија и се пренасочија во други општини и населени места. Спортската сала на Гумења ја направивме мултифункционална сала со најсовремен под во цел регион и за повеќе мултифункционални спортови, како што е карпа за качување, одбојка, ракомет. Младите одбојкари конечно имаат простор каде можат да ги одвиваат своите спортски активности, како што се припреми, подготовки, како и натпревари. Тука исто така сега можат да доаѓаат слободно и националните екипи на кошарка, одбојка и други спортови. Во склоп на спортската сала, во склоп на самата реконструкција, испланиравме карпа за болдеринг, која е најголема, опфаќа надворешна карпа и внатрешна карпа за болдеринг, што значи ја проширивме понудата за самиот авантуристички туризам, кој е во подем во нашиот град. Знаеме дека во Крушево се одржуваше и светското првенство за параглајдерство, 2021 се одржува светското првенство за змеарство, а исто така се одржуваат и неколку меѓународни натпревари, како што е англиското, чешкото, словачкото, германското, холандското и многу други параглајдинг натпревари. Заради нормално и безбедно одвивање на натпреварите за параглајдерство и змеарство, обезбедивме комплетна опрема за спасувачката екипа, како и обезбедивме АТВ возило и комбе за превоз на натпреварувачи. Маунтинбајкингот е еден спорт кој веќе е во подем во нашата држава и нашиот град, со што исто така прошируваме туристичката понуда. Обележавме 42 километарски патеки со инфотабли за секој оној кој не посетува. Со овие содржини кои ги воведовме, ја прошируваме туристичката понуда кон градот и во кој свој бенефит можат да најдат туристичките, односно сместувачките капацитети, ресторанските услуги, хотелите, приватното сместување, а со тоа би се подобрил и локалниот економски развој на самата општина. Проект за локална и регионална конкурентност.